Тутунска банка наскоро со нов газда. По одлуката на словеничката влада во целост да се приватизира НЛБ, првиот човек на Тутунска вели: нема да се промени ништо. Заштедите се сигурни, банката ќе продолжи стабилно да работи. Ќе продолжи со исто темпо, само со нов газда. Првиот човек на НЛБ Тутунска банка Ѓорѓи Јанчевски вели дека евентуалната приватизација на централата во Љубљана ќе нема ефект врз работењето. Граѓанските заштеди и депозитите се безбедни. Менаџментот смета дека нема да има ниту промена во политиките. Едноставно ќе добиеле само нов сопственик по кој владата на Словенија трага подолго време. Нова Љубљанска банка поседува над 60% од акциите во ќерката фирма во Македонија НЛБ Тутунска, која е една од трите најголеми банки во државава. Министерот за финансии Јанес Шуштериќ вели дека Словенија ќе треба да го продаде целокупниот удел во најголемата банка. Стратегијата за задржување на 25% од акциите плюс една во државна сопственост се покажала како пречка во обидот за отуѓување на банката. Според него, парламентот ќе мора да овозможи комплетна приватизација на НЛБ, каде државата поседува 59% од акциите. Со цел приватизација на неколку банки со државен удел, формирана е лоша банка која ќе ги превземе сите големи ризични кредити. Само така банката наскоро ќе биде приватизирана во целост.